Околу 2 часот по полноќ изби пожар, одма по првиот повик интервениравме навремено со возило на општина Зелениково, пристигнавме на лице место, дополнително ги повикавме и доброволното противпожарно друштво Зелениково. Со заеднички сили, со нивна помош, успеавме да го спречиме пожарот да не се рашири до најблиските куќи. Општинското противпожарно возило кое што го набавиле пред извесно време и со него дошол веднаш до куќите каде што беснел пожарот, а заедно со него пристигнале и припадниците на доброволното противпожарно друштво од Зелениково, кои што тој во меѓувреме ги известил. Тие веднаш започнале со гасење, а претходно и самите жители кои што живееле во овие куќи се обиделе над куќите да направат некаква заштита, прскајќи со вода и сечејќи неколку дрвја. Заедно успеале да ја сопрат огнената стихија, односно да изгаснат линијата која што била долга можеби стотина метри. На тој начин ги спасиле нивните куќи.